Вики го должиме прашањето како се раѓа една збирка со поезија, за колкав временски интервал? Ајде сега само да кажам нешто, дека човечкиот дух се фасцинира од бесконечната убавина. Човечкото срце е обседнато од бесконечноста. Човечката свест, значи, копне по вечноста, а пак таа вечноста од уметниците, дали со пишаниот збор, дали уметникот со четкичка и со боја, бара да се нурне длабоко отаде можното. И ако уметникот не е способен за такво нешто, тогаш целиот живот ќе си го помине во имитација на некого и на нештото. Значи, како се создава песната? Па некогаш може да биде громогласна, крик, некогаш може да биде болка, некогаш може да биде среќа, радост. Тоа е нешто што е внатре. Се зависи од моменталната состојба на поетот. И никогаш не доаѓа најавена, нели? И не. Секогаш не најавена. Да, и убаво е поезијата, лично мене ми изгледа како молитва, молитвата ми изгледа како поезија. Некогаш се потребни, например, 10 минути да се напише нештото. Некогаш, ако се седне и само онака да се каже, ај сега ќе напишам јас песна за тоа и за тоа, малку потешко доаѓа. Како нарачка му Да, доаѓа. како нарачка. Да. Нешто треба да не допре, да не боцне, токму тоа, да не испровоцира, само од себе да протечат зборовите, тие сами ќе се наредат токму таму кај што треба и токму толку колку што треба, без никакви правила, без никакви математики и без никаков план колку реда јас денеска ќе напишам. Има луѓе што се врзуваат во редови, во строфи, во стихови. Не мора. Но тука на вистина воопшто не е важна формата, важна е содржината и пораката, што веројатно се создава една песна. Сигурно. Дека човек што пишува, најдобро е да собира животно училиште, животни искуства и дека најдобрите работи се пишуваат после 40-тата, дека се што е напишано пред 40-тата не е ни половина од она што можеме да дадеме подоцна. Има ли вистина во тоа? Па, Сузе, значи јас пишував од секогаш, ете така, на периоди, некогаш повеќе, некогаш помалку. Меѓутоа, собрав храброст и сила сето тоа да го направам 2011 година со мојата прва стихозбирка која се викаше Македонија, која е со 16 кракото знаме. Тоа е дел од мене. Ете, тие соларни символи се на сите македонци. Меѓутоа, мене ми е... Не секој толку силно ги доживува и толку лично ги носи во себе, со себе насекаде. Насекаде. И ете, и јас почнав во по-зрели години. Значи, ја не сум во цутот на младоста. Сигурно некаде, кога сум била помлада, сум сакала нешто да направам за својата земја. Се е тоа забележано во нашата мемориска лента. Се е тоа сочувано и сум не се бриши. Само сигурно. еден ден тоа излегува на површина и се вика, сега тука те чекав. И во сите тие мои молитви што сум си ги кажувала, било и тоа, дека сакам стихозбирка. Не е лесно да се издаде. Меѓутоа, ете, ја издадов, се редеа и другите. Меѓутоа, вака мислам. Со Бог нема договори и преговори. Така. Он точно некако ни го отцртува мозаикот долу на земјата. Ние може се да посакуваме. Меѓутоа, ако нештото не треба да се случи, нема да се случи. Колку и да стремиме, колку и да форсираме и да инсистираме, нели? Да. Меѓутоа се случуваат работите и што е многу чудно, ние може вака слободно да си седиме, не да плачеме и да бараме, ама ова, сега ми треба стан, ама сега ми треба кола. Ама морам сега... тоа да го направам. Ама морам, да. Се ќе правам за тоа да го имам. Не.
Тој токму знае кога, каде, зошто и дали. И дали. Така. И дали заслужуваме за такво така нешто. Така. Многу интересен разговор.